А Пасиев, младо момче, младо професорче, дали си на Зоке Заев троянско конче? Само прашувам. Ке речат, Сашо, какаш? Шо си се фатил сега за Пасиев? Па и он како тебе удира по Заев. А, майката. Ајде поред. Или ако сакате да почнеме од позади. А Пасиев беше во шарена револуција позната како платена револуција, која нели боеше, уриваше и палеше за да Зоќе Заев дојде на власт, за да ни го смени името и да ни ги направи сите овие несреќи и тие не се бореа за да падне Никола Груевски. Јас еве да кажеме се борев за тоа. А Пасиев се бореше заедно со сите тие левичари и платеници за да дојде СДС на власт. Затоа сега неговите компањони никаде ги нема. Затоа сега него гушкаат ГТЦ, не дигаат глас кога Шилегов и ној Српче и секоја пола град, не гушкаат парчиња веќе. Јас скромно се борев Груевски и Мјалков да паднат и нивниот режим. И ја не се борев како некој професор за да дојде тамо некој друг хибриден режим и не бев шарен. Не сум бил на ниједен митинг, не сум фрлил ниту едно балонче со боја, нели, по државните институции. Само додуше се појавив на еден митинг за хонорарците, кај што храбро извикав «Царот е гол!» И ден денес велам дека царот е уште гол. Соголен, лежи на балдахини некаде во некој хотел во Будимпешта, а везирот му е у притвор без кауција. За жал, царот отиде, но сега имаме император, како оној од Војна над звездите, Зоќе Олмајти. Е истиотој Зоќе му кажа во една прилика на Апасиев и неговите левичари дека биле договорени и дека му давал средства на Апасиев за да се бори и одзема гласови на ВМРО-ДПМНЕ. И дека тоа било договорено, му го пресна тоа на Апасиев на една седница во парламентот. И тоа во еден момент, така како овој не очекуваше, може би, нели да добие таков директ, мислеше дека Господ го фатил за брада, нели, со неговите досегашни хонорари што ги добил и од СЈО и пратенички плати и све. Ама Зоќе не носи брада, само на очари носи, за да може поубаво да види кај ќе ти го начука, кој ќе дојде на најприкладниот момент за тоа. И така Апасиев тогаш остана без даден одговор, нели, на јавноста. Дали ова што го тврди Зоќе императорот Олмајти е вистина? Ама изгледа Зоќе се што кажал досега, се ни се остварило. Мислиш овака тропа глупости? Ама се што ќе каже, тоа ќе се случи, се е вистина. И не е далеку денот кога опозицијата ќе победи на локалните и парламентарните избори. И на тие избори Апасиев и Левица сигурно ќе се избилдаат до 10%. Може ќе земат 5-6 пратеника. И со среќа нека име. Барем така велат од неколку релевантни амбасади. А кога на народот му велиш дека ќе му го вратиш името, ќе му ја укинеш двојазичноста, ќе го уапсиш и не дај Боже ќе го обесиш на плоштад премиерот, народот за тоа ти верува. И народот ќе се држи до тие ветувања што си му ги дал. Така Апасиев ќе си ги дигне сумите на пари од државата, ќе си направи пресудни пратеници и советници за мнозинството во општините и ќе и го збрца на опозицијата. Еве уште од сега покажува рогови, вашиот сладок Апасиев ќе го остави Заев на власт. Слушате што ви вели Сашо. И тогаш ќе рече нормално, па ние сме левица, идеолошки сме секогаш поблиски, нели, до левите партии како што се СДСМ. Па името не можеме баш да го вратиме. Па ние во Левица имаме и албанци, како сега двојазичноста да ја вратиме? И ќе се прават, јас мислам така, малце неутрални, малце наудрени, но ќе го поддржуваат горе-доле Зоран Заев. Тоа е, може би, долгорочен план. Зајко убаво си го смислил. Кој не се продава за малку пари, се купува за многу пари. А гладните левичари, колевичари, фолиранти, кој ќе видат пара, ќе далдисаат како тинеџерна порно актерка. Некои му веруваат на Пасиев истоко на Заев што му веруваат. Иначе, немам ништо против лично против професорот. Ама, некако изгледа анализава е против него. И мора да се расвити со Зајко. Затоа мора да се расвити. Нели овој рече дека му чувал разговори од средбите, кој знае што си ветувал еден на друг. Лево, лево, сврти, лево, сврти, лево, сега пак лево, па лево, па другото лево. А тоа е може би снимено и квалитетно.
кога еднаш ќе фрлиш куртон со боја кон правдата и ќе направиш брр, ти си бе брат, навлечен за цел живот, не си глумец па да се ресетираш кон мене, затоа што ние влегуваме во улогата и кога ќе видиме дека режисерот е тапа, сценариото е провидно глупо, а камерата аматерска, па лесно искачаме, знаеш, влагаме одма у некој друг лик, у некој друг филм, у некој друга представа, но или влегуваме во друга улога, ама вие сте задоени, задоени за измама. Па тако факултет сте завршиле, што да ви правам? Tomorrow.